редовен гледач сум на сите утакмици на МЕПСО, имам голем број пријатели во екипата и радо доаѓам на утакмициве. Како бивш фудбалер, нормално го исполнувам ова вечерно време. Ќе погледам некои интересни утакмици, малце ќе се посмејам со играчеви, со пријателиве и така, на некој начин ќе помине времето, а од друга страна, прошла година прва дојдов тука и видов дека е доста интересно на преварување. Организаторот собрал една добра идеја која за вработените во многу фирми ќе им донесе малце промена од да работава и малце се истрчат и да направат место можеби за некоја теревенка после утакмицата.